Здраво, драги другарчиња! Јас сум Марија Талевска. Учам во Основното општинско училиште „Климент Охридски“ во Прилеп и сум деветто одделение. Читањето книги е големо богатство. Затоа, ајде да ви раскажам една книга. „Тајниот клуч“ од Лина Џонс. Во оваа приказна, младата детективка Агата, заедно со нејзиниот најдобар другар Лиам, ги откриваат тајните на мистериозниот Лондон. Еден обичен училишен ден, додека Агата се шета низ Хајд Парк, сведок е на несреќа. Забележува жена која е турната од човек кој вози мотор. Но за кратко, човекот исчезнува. Агата оди да ѝ помогне и решава да се обиде да ги открие загатките на злосторството. Како траги, Агата наоѓа молив кој припаѓа на жената, визит картичка со нејзино име и презиме и чудна сребрена тетоважа од клуч на нејзиното тело. Агата вика брза помош и во меѓувреме се обидува да го открие значењето на трагите што ги пронашла. Според визит картичката, Агата заклучува дека жената е професорка. Истиот тој ден, во Лондон се случува нешто многу необично. Од чешмите, наместо вода, започнува да тече црвена лига. Ако сакате да дознаете какво е влијанието на жената врз загадувањето на водата во Лондон и која е тајната за нејзината несреќа, тогаш прочитајте ја книгата „Тајниот клуч“ од Лина Џонс.